Груевски го товари Заев дека земал, украл 600 милиони евра, ги ставил во авион и ги однел во Дубаи. Добро, тоа е Груевски, го знаеме сите. Но еден YouTube водител, за да го оспори тоа што го зборува Груевски во својот Facebook пост, аргументира дека тоа е и физички невозможно и така натаму. За да го засили својот аргумент, својот спор со тоа што го зборува Груевски, тој ме употребува мене. И вели дека, како што е невозможно кога Џабер Дерала вели дека Груевски украл 5 милијарди евра, така и ова е невозможно. Тоа е манипулација. Поточно тоа се работи, вака функционираат дезинформациите. Значи, точно е дека јас сум тврдел и тврдам дека режимот на Груевски украде милијарди долари или евра од граѓанките и граѓаните на Македонија. Тоа е апсолутно точно и е докажано со најразличен вид на докази, истраги и така натаму. Тоа што се спомнуваат тие 5 милијарди долари, тоа произлегува и од истражувања, како да речеме на Global Integrity, Financial Integrity организацијата, која за периодот од 2003 до 2014 година своевремено излезе со извештај дека од Македонија се изнесени 5,16 милијарди долари на нелегален начин. Со пикови во 2008 и 2011 година со над 900 и над 800 милиони долари нелегално изнесени од земјата. Тоа не мора да биде на начин кој се пакуваат во куферче и се носат преку граница. Добро, имаше еден што тоа го направи и во пластична шише, 700.000 евра се обиде да изнесе од земјата, па австриците го фатија, не е битно, политичар и издавач. Беше тоа, знаете за кого се работи, но како и да е, да се вратиме на Груевски и на манипулациите околу тоа што јас сум кажал, а што не сум кажал. А тоа е дека точно е дека од земјата, според релевантни извори, се одлеани големи суми. Некои зборуваат 5 милијарди, во различни временски периоди се работи за 300, 500, 800, 900 и повеќе милиони долари на различни начини одлеани од земјата. И се разбира во служба на поранешниот режим. Така функционираат дезинформациите, така функционира манипулацијата во медиумите. Немојте да читате или да слушате без да проверите потоа. Колку и да ви се допаѓаат тие водители. Чао!